Образложението го слушнаа моите сограѓани и го слушаат. Жалам што заменичката вака ги одбива нашите амандмани. Ова не се мои лични, ова се амандмани на граѓаните на општина Свети Николе. Па на нив останува да ценат, да мерат, да сечат колку и каков е односот на оваа влада, почитувани мои сограѓани, спрема вас. И само да нагласам дека овие амандмани, поготово овој и оној претходниот за Пеширово, исто така се ветување на социјалдемократите, како на централно, така и на локално ниво, што значи дека кога се изборни години, тие ветуваат се и сешто, но кога ќе дојде моментот на реализација, тука едноставно не можат да одговорат на предизвикот, а еве сега и со ребалансот се покажува тоа дека за жал не можат да се справат со вакви предизвици, а ова не се предизвици, ова се насушни потреби на жителите на општина Свети Николе и околните села. Благодарам.